Со свечена атмосфера и многу возбуда кај најмалите, денес во Основното училиште „Кочо Рацин“ започна новата учебна година. На првиот училишен ден училиштето го посети и градоначалникот, кој упати порака до учениците, наставниците и родителите. Со големо задоволство денес им посакуваме среќен старт на новата учебна година, а воедно на златните наши првачиња почеток во нивниот образовен систем. Во ова училиште сите запишани првачиња се стекнуваат со нови другарчиња, но и со сето знаење кое што беспоштедно просветните работници, наставниците ќе им го предадат. Ова за нив ќе биде нов дом, бидејќи поголемиот дел од денот ќе го поминат баш тука. Тој нагласи дека оваа година за прв пат сите ученици од прво до трето одделение ќе имаат бесплатен оброк, а околу 6000 ученици ќе добијат комплетни униформи, со што се намалуваат трошоците за семејствата. Овој старт на најмалите, најмилите, е почеток кој што ќе ги води во животот со збогатување и стекнување на едно основно културно надоградување, но исто така и со еден училишен пристап кој што ќе им овозможи да се внесат понатаму во сите сфери на општеството. Особено внимание е посветено на образовните асистенти, сите потреби во основните на училиштата се покриени, а за прв пат асистенти се ангажирани и во средните училишта. Оваа година се забележува и зголемен број на новозапишаните првачиња од 620 на 650, што според градоначалникот е знак за живост и развој на заедницата. Нашето училиште е место каде што сите деца се добредојдени, каде што учиме, пееме, цртаме, играме и сонуваме големи соништа. А вашите наставници се тука да ве водат со љубов, стрпливост и поддршка. Драги првачиња, ова е место каде што започнува една нова животна приказна. Денешниот ден е исполнет со возбуда, емоции и надеж. Посебен за сите нас, но најмногу за вас, за нашите најмили, нашите првачиња. Со денешниот чекор преку училишниот праг, вие стапувате во светот полн со знаења, откритија, но и со нови пријателства и вредности.